За време на летниот распуст, дворовите на неколку училишта во Тетово граѓаните ќе може да ги користат за паркирање на нивните возила. Од општина Тетово велат дека оваа одлука е со цел да се намали сообраќајниот метеж и да има повеќе паркинг места. Со цел да се намали сообраќајниот метеж низ градот и да се обезбедат поголем број на паркинг места, особено сега во текот на летниот период, кога знаеме дека повеќе паркинг места се многу неопходни поради тоа што доаѓаат и голем број на иселеници, и оваа година дворовите на четири училишта во градот Тетово ги прилагодивме во паркинзи. Се работи за училиштата Лирија, Гоце Делчев, Истикбал и за дворот на гимназијата Кирил Печиновиќ. Почнувајќи од оваа недела до крајот на летото, односно до почетокот на новата учебна година, ќе можат граѓаните да ги користат овие паркинзи бесплатно. Значи, ова се мерки кои што општина Тетово ги носи секоја година во текот на летниот период, како што кажав, за да се обезбедат поголем број на паркинг места и малку да се растерети сообраќајниот метеж низ градот. Ваква мерка се спроведува неколку години наназад.